За жал, повторно денеска, како што гледате овде, ќе се собравме, значи повеќе од 200 вработени, мислам не вработени, 100 вработени, 100 има дојдено од луѓе што ги прогласија технолошки вишок. Сите овие луѓе се чувствуваат изиграни од страна на владата и директорот. Значи на денешен ден му беше ветено дека ќе биде исплатени по 50.000 денари за овие 130 луѓе. И требаше две плати да се исплатат за вработените, што се останати на работа, и да продолжиме со работа. Како што гледате, пошто се собрани луѓево, значи тие пари не се исплатени. Најновата информација што имаме е дека денеска ќе му исплати на луѓево по 25.000 денари, од ветените 50.000 денари, а тие има за земјање најмалце по 90 до 100.000 денари опремнина. И ние што требаше да земе две плати, ќе ни биде исплатени 8.000 до 10.000 денари. Луѓето ќе биде селектирани, на некој ќе му се исплаќа 8, на некој 10. Кој ќе биде тие луѓе не знаеме, ќе да знаеме денес како ги пушта тие пари. Ние бевме во контакт денеска и со директорот, бевме во контакт и со представникот на државниот капитал. Едни со други се препукуваат тие, едните кажува дека ќе ви се исплата 50.000 денари, директорот вика немам толку пари да ви исплатам. И заради тоа ние решивме од денеска да продолжиме повторно нови студии, да излегуваме на протести, да блокираме патишта и најверојатно повторно да се стационираме пред владата на Република Македонија. Сакаме да излези некој од владава да ни каже конкретно што се случува и дали мисла да се игра и понатаму со овие вработени. Или еднаш за секојаш нека остават клучо на врата на нашава порта и да знаеме сите што понатам. Трет месец веќе сме без никакви примајне. Последната плата е зедовме, ако може да се наречи плата, од 10.000 денари на 27. септември. Значи до ден денеска буквално си заминавме со прсто во уста. Значи ако мисли некој дека три месеци ние можеме да обстаниме, да гледаме фамилии, тековни сметки, да плаќаме, нека повели, нека дојди. И буквално, значи, други средства немаме, сем да почнеме поригорозно да блокираме патишта пред влада, одење пред влада, се дури не се реши случајо на овие студој, како што гледате, старосната граница од сите е околу 60 години и други средства немаме. Денеска требаше за мите 50.000, останатите кога? Денеска требаше, имаме сите решенија дека по 50.000 денари, ќе ги земеме од отпремнината, а тие останатите до 24. февруар. Значи, еве веќе трета плата, немаме земено, докај 10.15 и третата плата. И можете да замислите дека три месеци сме буквално без скршен динар. Прво имаше сообщение, тие што ќе седиме технологски вишок, до 30.11 да не се исплати по 50.000 денари, а останатите 42.400 денари до 28.2.2019 година. Еве, сега добивме некои информации дека пари нема да се исплатат денеска. Се слуша джомите по 25.000 да се исплати, 25.000 да наредни опеток за 15 дена, кога, како и ние не знаеме. А и едно што е најтрагедично, во изјавите што ги потпишувавме за излегување како технолошки вишек, најдолго пишуваше дека исплатени се пари од 94.000 денари. И бас јас тога се супроставив на правничката таму што беше, реков, зашто овде ќе пишано дека парите ни се подигнати, а париве не се легнати на наша сметка. Ако сакаш подпишувај, вика, ако не оди понеделник со директор разговарај. Сите подпишаја, така и јас подпишав. И тука си мислам дека е некоја камуфлажа и чисто сумнам дека и овие пари, што вика, 94.000, 50.000 денеска, 25.000, дека ќе ги добијаме. Јас сум скептик за оваа работа, тешко е да види како што вела, ама не верувам. Борбата со придонесите не е завршена. Не лажа, ќе се продаи утре, други ден, за месец, два, три. Ние сме спремни, како технолошки вишок, и овие останатите, и овие пензионериве,
ќе формираме едно здружение ние што сме и ќе продолжиме да се бориме и понатаму. Оваден апел до владава да најди решение. Оти се работи за веќе 6-7 години неплатени придонеси. Веќе на 6-7 години на сите имаме по 3 до 4.000 кои ќе појде пензија помалци. Тоа е ние фактички борбата е почнена за тие придонеси неплатени. Е се владава дава пари, гледам со ребалансо на буџетот за општини по 50 милиони фрла евра, а не за нас за милион, два милиони евра да го реши еднаш за секој прашање.